sum laga duša. Snimam se što sakam i sram si, nemam naduša. Dobre dojdovte na moj od kanal. Smeja do solci, vo nova sezona so nas. Pozdrav vas i te, dobro dovte nazad na kanalot na Blagaduša, dobro dovte vo nova epizoda od zimskata sezona, луѓе. Дали сте ми добро шекерчиња? Како што гледате, денес правиме нешто, можам да кажам, послободно од програмата за зимската сезона. Дали ја препознавате оваа дуксерка? Оваа дуксерка ја имам во едно од првите мои видеа на овој канал. Мислам дека се работи за видеото FIFA World, така да сега тука веројатно ќе имате некој исечок од тој дел. Денес ќе го започнеме нашиот серијал FIFA World. Значи, најпрвен сакам да напоминам дека во овој серијал јас сакам да купам некој играч, значи на... Да, како што можете да забележите, се уште ми чини. Да не должиме, луѓе, денес реагираме на новата песна на Бака Прасе, Hustle, која е заедно со Чода. Искрено, нема да ве лажам, луѓе, песната е слушна феднаш и решив да правам реакција на нејзе. Моментално е седма во трендинг во Македонија, не знам точно во Србија која е сигурно на некоја поголема бројка, бидејќи има 940.000 прегледи тука некаде беше. Да не должиме, можеме да преминеме на реакцијата. Бака. Чуда. Пази, местото за снимањето на спотот, ќе искоментирам најправи на спотот. Местото за снимањето на спотот му е избрано доста одлично, доста супер. То се однесува до рефренот, искрено, ете тоа е еден од тие рефрени кои денеска можам да кажам слободно дека се тренд, дека се хит тие рефрени, она само хасл. Тие рефрени денеска се тренд, искрени да бидеме. Едноставен текст во рефренот без додавање премногу непотребни работи, така да можам да кажам дека рефренот е супер скоцкан, онака добро скоцкан. Во рефренот флоуто му е она налепен како мачкан на лепче, како ајвар, не како ајвар на лепче, како мармалат на лепче, тој како потанок, онака мачкан и не се ни познава дека е, знаеш, ме сваќаш? Ете баш така му е. Одиме понатаму. Армани. Шамар, значи сива кои нас прате, не знам шо рече точно, али осталима кои не, шамар. Флоуто екстра, грми самото флоу на самата песна. Текстот супер скоцкан, без додавање на непотребни работи, без додавање на премногу непотребни рими. Морам, барам до тоа сега што го видов, морам да го пофалам едиторот на спотот кој што го едитирал спотот, пошто ете ти одлично земени кадри ги претворил во нешто магично со супер одличен едит, така да супер одлични едит сцени, ефекти и се што клал на спотот е бомба, си грми едноставно спотот. Инфлуенсер. Опа, дали видовте? Парички. Љубичице. Хасл. Сада смо у гасу, сада смо у гасу. Само хасл, само хасл. Сада смо у гасу, сада мозак трасу. Барен до тоа сега што го видов, можам слободно да кажам дека темата е одлично избрана, песната е направена одлично според темата на која се пее, така да едноставно се си е баш поврзано со темата на која ете решил Бака Прасе да пее. Одиме. И да, тука настапува веќе тој motherfucking Чода, кој да видиме како ќе не импресионира, пошто му е прва песна. Делфин. Риби. Блок. Опа, када Бака ваде љубичице, значи досега тоа го видов на Чода. Одлично како за прва песна, многу добро, многу солидно, многу одлично за прва песна Чода. Флоуто си грми едноставно екстра, текстот топ едноставно на некој свој начин се представува во оваа негова прва песна.
si dečko, on je boj, ja je boj. Samo hustle. Nima smo u gasu, sada smo u gasu. Samo hustle, samo hustle. Sada smo u gasu, bili mozak trasu. Samo hustle. Sada smo u gasu, sada smo u gasu. Samo hustle, samo hustle. Sada smo u gasu, bili mozak trasu. Nema komplikovan tekst, bar ne. Ić. Добро, тука гледаме на крајот дека имало доста спонзори на песната. Што сакам да кажам, едноставно денеска луѓето не можат да сватат дека за да направиш добра песна не ти се потребни кизне какви рими, кизне колку многу рими или пак кизне какви зборови. Едноставно можеш да направиш добра песна како што ти сакаш, значи ти лично одлучуваш како ќе биде твојата песна и што ќе се пее во твојата песна. Ако тебе ти се допаѓа, не е важно мислењето баш на сите други. Најважно е песната што ти ја правиш, пошто ти одлучуваш како ќе биде песната, најбитно е тебе да ти се допаѓа. Денес луѓето си мислат дека за да направиш добра песна ти треба не знам какви рими, не знам какви несложени зборови. Луѓе, денеска можеш да направиш песна со молив, пролив, кој коста со глата проста. Пример, глумиш, мислиш, заебаваш, лажно джекче, само рейтинг ми клаваш. Тоа е жива вистина, можеш да направиш песна со толку прости зборови, а песната сепак да се грми, но тоа е проблемот кај денешниот наш менталитет, посебно нашиот македонски менталитет, што ете луѓето го имаат, а посебно тие деца, како им преминува нешто до така сватено нешто да мора да кизне какви незборови или кизне некакви рими да пишти да има во песната за да биде таа добра. Не, баш сосема по-обратно е. Песната може да биде со најпрости зборови, а да си грм. Што се однесува до песната на Бака Праса Чуда Хасел, значи можам да кажам слободно дека е песна, дека е рефрени, дека се строфи кои долго време ќе се пеат, да кажем, и ќе бидат запаметени уште многу долго. Искрено очекувам оваа песна да ги надмине некои песни на Бака Прасе во популарност. И да, тоа беше тоа, и доколку ви се допадна ова видео, лайкнете го за поддршка, и доколку се уште не сте станали шејкерче, направете го тоа веднаш со стискање на subscribe копчето. А да, и не заборавајте да го стиснете звончето што се наоѓа до subscribe копчето за да ви стигаат нотификации кога јас ќе пуштам ново видео. А да, и доколку сакате да знаете што се случува во мојот приватен живот и да гледате behind the scenes, не заборавајте ме заследите на Instagram, бидејќи ќе гласате на моите сторија, да.